Златко Кузмановски никогаш бил човек со широка насмевка и препон со надеж дека среќно ќе живее. Со солзи се навраќа назад во времето кога се чувствувал безбедно и недопирливо. Во времето кога парите ништо не вределе, но зборот и лицето многу значеле. Денес, одвоен од сите, во две скромни собички со семејството, гради дом на илузии и желби, зашто пари и начин за нешто повеќе и нема, вели тој. До пред известно време живееле и без струја, но болеста на неговото 6-годишно девојче ќе ја разбуди човечноста кај луѓето, па свеќите ќе ги заменат со сијалици ќе додаде овој несреќен татко. Но ова семејство повторно живее тежок живот. Сериозната здравствена состојба на малата Софија ќе ја спречат мајката да работи, а примањата на Златко се доволни само за подмирување на кредитите, земени претходно за издигање на тие две соби и понекогаш да се купи леп, за да имаат што да јадат децата на училиште. Сепак ова семејство спие во една просторија, се бањаат топлејки вода на ќумбе, одвод не имаат, децата за вкусна храна секојдневно сонуваат. И иако со години вака живеат, сепак и младите и постарите се надеваат на хуманост и на секоја искра, ги шират очите и забораваат на кривите погледи и тежината на времето. За прв пат сме во Орешани, а денес ќе видиме како тешко живее едно 4-члено семејство без основни услови за живот во 21. век. Денес одиме кај Златко Кузмановски. Добар ден. Добар ден. Добар ден. Како си, Златко? Еве, да празним шактала со вода и се полни, мораме да празниме за да може да пее жена да испушта водата во септичкава јама. Зошто е тоа така? Зашто немаме одвод, немаме кај да вози водата. И вака Мораме. постојано со недели, месеци и години ова го правите? Да. Со месеци и години, точно. Тешко ли е да се живее вака? Тешко е, многу тешко. Многу тешко. Ке ни раскажеш ли од почеток твојата приказна? Со години се мачиме за одвод. 5-6 години наназад го вака сме со сопругава се мачиме, падиме од шактава вода, великино во буриња и ја носам со буѓе надбор од тука во канализација да испука. Ајде да ми раскажеш, да седнеме и детално да ми кажеш се. Златко Кузмановски потекнува од времето кога привилегија било да се чекори со крената глава. Потекнува од грудка земја каде имало надеж за убав соживот и токму таму тој издига дом и гради семејство во кој последните години продолжува турбулентно да живее. Ево, 46 години сум тука. Во Орешани. Откако се преселиме од Новосело, практички пред 62 година, ние сме овдека буквално 46 години. Правиме куќа, направиме и друга куќа на брат ми тука што до мене и тука сме за цело време. Нигде не сме појдени. Ти имаш браќа и сестри? Да, еден брат и две сестри. Едната е во Драчево, мажана, другата е во Скопје. И тука со братот сте заедно? Да, комши, Комши. со братот. Како живеевте сите овие години до твоето женење и добивање на семејство? Турбуленци. И пред тоа имаше некои турбуленци. Ајде, замирува куќа, да не се прават проблеми, да не се ствара неред, што се вика. Откако се оженив, па уште поголеми тензии некако. Па мораше да едноставно им кажам, јас се делам више, повеќе не можам да бидам во заедница. Едноставно си го гледам мојот живот и моите дечиња, морам да ги едноставно избрам на правиот пат. Не одеше лесно тоа делење, тоа приправање, тешко е? Не одеше лесно, ама фала на Господа што се вика со разум и на мојата сопруга да искочиме до некој крај. Во оваа куќа сум дојдена пред 11 години, сега наполнивме со сопругот.
Точно 11 години. Брак. Брак. Ви се родија две дечиња? Ни се родија две дечиња, Никола и Софија. Никола ми е 8 години, Софија неполни 6 години. Прваче е, а Никола ми е трето. Златко се труди и е вреден. Ако не за себе, барем за децата, вели тој. Тие се мали и не разбираат што е сиромаштија, но многу добро знаат што јадат и како живеат другите дечиња околу нив. Тоа е и најголемата болка на овој татко, што нема основни услови да ги избања и нахрани децата онака како што треба. Живеам во две соби и припуштам и купатело, што се вика, во овој дел на самата тераса. Доправам некои работи беа, што се вика, хаос, мораше да се преправа, да се реновира внатре. Ставаме ламинат, буквално. Сето тоа го правеше Со помош на кредити. С помош на кредит. Земи кредит, еден врати, покри, земи друг кредит. На друг начин не можеш да дојдеш до средство. Едино, само кредитот е спас, што се вика, да можеш да успеш нешто да приправиш, да направиш. Приправи колку што можеше, колку што ти беше силата, но сега во овој момент, Златко, ти велиш, зимам 20.000, а околу 16.000 плаќам на кредити. Нити со 100 евра не можеш да го поминеш месецот. Не можам да го поминам, благодарение на мои пријатели, зимам позадници, па враќам и така. Работам нешто и приватно, буквално дополнително кај луѓе ме викаат да поработам, да може да го иструкам месецот, да фатам крај со крај, да врзам крај со крај. Во денешно време поземуваат ли пријателите средства? Поземуваат. Тие што се искрени со луѓе, поземуваат. Кога ќе кажеш дека тоа време ги враќаш и одиш, му ги враќаш. Едноставно и ти вика, ако ти треба, продолжи понатака, не е проблем. Не, помогу да вратам, да имам образ и утре да побарам, што се вика, средства. Тако сум по природа и тако ќе одам на оној свет, тако кој ќе даде време, што се вика. Не сум преварант, не сум никого до сега искодошил или направил некоја проневера и тие работи. Немаме нормални услови за да ги растеме сопствените деца. Без купатило, без одвод. Финансиски многу тешко издржуваме со една плата на сопругот. Јас и да побарам работа не можам. Ради Софија не смеам јас да барам работа. Барем во овие моменти додека детето не ми се среди, немам на памет помислено такво нешто. Бидејќи ми е кажано од специјалиста што строго мора да се внимава да биде она под надзор. Ради тие напади. Зашто никогаш не се знае кога ќе го добие тој напад. Кога е во училиште, веројатно и таму ја мислите? Да. Запознаена е самата наставничка. Голема благодарност и до неа. Многу и посветува внимание и ја објаснив ситуацијата од првиот старт, што се вика од 1 септември. Запознаена е да знае наставничката во случај нешто ако има. Ние како родители да бидеме известени и одма да реагираме и она сама во моментот како да изреагира. Долго време ова семејство живее и без струја, но како што се вели секоја лошо за добро е, така еден немил настан пред неколку месеци ќе направи да се разбуди човечното кај народот и кај нив уште истиот ден светнува сијалицата, тврди Златко. Живеевте долго време и без електрична енергија? Да, живееме, точно така. Каков беше животот на свеќи? Страшно. Тогаш да дојдевте да снимате, мислам дека ќе беше тоа страшна слика. Едноставно деца буквално се движеа надвор, не сакаа ни дома да се приберат. Но тие се премногу мали за да бидат... Надвор сака, повеќе надвор искочува во школа, имаме таму као парк направено, тие луѓашки и тие работи, повеќе надвор него внатре.
Не си ја Едноставно. сака куќата. Не си ја сака и куќата, буквално се одбилија. Како Ја пишуваа домашна? Преку ден и на свеќи. Навечер ако закасни Марио да напише домашна, мораше и на свеќи да ја пишува домашната. Тебе сигурно како родител, што толку се трудиш, а не можеш да му возмеш, си беше најтешко. Најтешко. Буквално знам како ми беше во самото срце, во самата душа. Како ти беше Тој во? период. Страшна работа. Дури си викам, поарно да ме нема, што вака дозволим да дојде до овие работи. Буквално не по моја вина. Не по моја вина. Сепак други аспекти влијаат на сето тоа. Само викам, Господ е голем, семоќен, великим, ќе не извади на пат, да си ги средиме работиве кој што треба и да живееме мирно, да немаме турбуленција. Баш доволно не ми беше, јас сакам да гледам цртан. Одевне тогаш кај баба Најда, она уживе кај патот. Кај што се орано, кај што беше нивата пуна со трева. И сега таму одевне и се враќавме. И кога ќе се стемнеше, вас не ви се седеше без струја? Не се седеше. Што им И викав? таму со свеќе запалувавме. Гледавме Сега кој цртани, се случи, ми беше носеше нешто- тато таму, Кога кај се баба случи Најда. само нешто со тоа. цоп и веднаш читра се смири. Тоа се случи на 28 јули оваа 2022 година, Златко. 28 јули, мислам, детето ќе ми отидеше, ќе ми умреше, буквално ќе заминеше на оној свет. Во текот на утринскиот ден, во 5:30 часот, сопруга замина во 5 часот на работа. И се случи некој колапс, почна да ми липа детево, она да во тој момент спиејќи го глутнала и јазикот. Ти беше сам дома со неа? Сам и со малиот и она смртена на стомак и морав да интервенирам, буквално да ја земам во раце и да искочам надвор. Пошто беше темница, морав надвор да искочам со незе на тераса и успеам некако да го извлечам јазикот. Дојде на себе, ја легнав тука на нашиот кревет, кај сопруга, што спиеме заедно, во другава соба и по еден сат повторно истата случка, тресење и пак повлекување на јазикот и морав со 300 сили буквално да ја стиснам и вилицата и да ги пикнам прстиве внатре, да морам да го извлечам јазикот. Во тој момент и запче, буквално, као што го влечам јазикот и запчето се ми го извлекол. Едно запче, млечни се, буквално, ама јазикот и го раскина буквално со тоа влечење. И симање во тука на терас, долу ја симнав и некако успеав да го извлечам јазикот, притача и брат ми притача и снаата. Сигурно тоа беше шок и за тебе. Шок невиден. Па зема он со кола, да внесе до Драчево, па од тука отидовме у државна болница на неврологија. Таму докторите веднаш ја примија, ја прегледа и извршија и снимање на главата, буквално со тие штипки што ги стават на глава. И рекоа дека ќе препишат терапија, не е за оставање, вика, тука, вика, ќе си одите дома, ќе покушаме со терапија што можеме да направиме. Што ја констатира? Која дијагноза? Епилепсија. Како реагиравте вие кога Во почна моментот панично. Испаничени. Фалимо на Господа што памет ни даде да ја провериме устата. Она го повлекла јазикот. Таткото со 300 сили едва ја поврати. Некако се собра девојчето. Во меѓувреме за кратко време добива уште еден напад. Уште пострашен. Со уште поголема борба да се врати во живот. И после тоа мораше да се носи на лекар
Со испитувања и открива епилепсија. Не сме да биде сама, мора да биде во присуство, са и мајка и мора да биде со нејзе. Буквално од никаде помош. Јас сум останал самиот на себе си. Буквално самиот си помогам и на себе и на фамилијата. Да преживееме, да го пројдеме овој период, додека да дете од малце ни пркна, што се вика, да се опорави. Тешко е, многу е тешко. Кој не верува, кој не е во ваква ситуација, нема да поверува. Ама тие што биле во ваква ситуација ќе поверуваат. Терапијата е многу јака. Самите таблети се по 300 милиграма, а она прима терапијата 2 пати дневно, на 12 часа. Што е многу јака терапија за едно неполно 6 детенце, за неполни 6 години. Многу е јака терапијата, што мора да јаде. Не смеете да дозволите да биде гладна и жедна? Да, не смееме тоа во никој случај. Не сме ни стресни ситуации да има. Дали од кога се случи тоа имаше некаква помош околу струјата, случката со Софија? Па веднаш ја тучија струјата моите од таа страна. Истиот ден, буквално кога се случи цела ситуација и од тогаш имаме и струја, фаламе на Господа. Ја викам фаламе на Господа. Господ е голем, да не бидеме на свети, буквално тешко е, многу тешко на свети човек да го живее животот. Ако немаме струја, баш тоа е многу лошо. А зашто е лошо без Во струја? темница, зашто можеш некаде да се сопнеш во маса, да се удиш да паднеш. И на ти тече крв. Да, и некојаш кога нема струја, кој ќе имаме ние, кој ќе снема струја, тоа е лошо. Вани стамуваше, не уличнала на света. За жал, поголема болка нема на детето да немаш ниту кришка леп да му понудиш. Но ова семејство, таква болка чувствува веќе одамна. Иако се трудат децата за кризата да не дознаат и во храбри луѓе да ги израснат, сепак најмалите од другите деца гледаат и потајно мечтаат. Еден ден и тие во нормална бања да се избањаат и во своја детска соба да заспијат. Имаше периоди, долг период и еднаш во денот, буквално јас и сопругава, да има за децата. Поеднаш во денот. Да поминеме колку толку да преживееме, да го поминеме тој период што е тежок. Тешко е, многу е тешко. Еве и понатака продолжуваме така. Еднаш, два пати оброк во денот, со нејзе, за нив да имаат и они да преживеат. Сигурно најтешко ви паѓа кога тие деца се не разбираат, а Не разбираат, а бараат. Гледаат и другите деца во училиште што носат, што јадат. Така. Тогаш Од дома им спрема мајка им мачка, паштети, зденки, што ќе се најде буквално. Мармелад тие работи, седмичите им направи и ги праќа во школа. Што направиме? Тоа што го имаме, тоа ќе го користиме. А викаат ли дека сакаат нешто, како и сите дечиња? Сакаат, бараат. Како и сите дечиња што бараат. Ниедно дете не знае ти да имаш или немаш. Ти мораш да му... Затоа се и деца. Да ги задоволиш, да им дадеш тоа што бараат. Ама кога не може, тоа што имаме, тоа ќе им даде. Тоа е животот. Колку се може, толку. За нив ќе има секогаш. Ако треба јас ќе проаѓам така, што се вика, со еден оброк, за нив ќе има секогаш. Животот научи на војнина дека ќе доживееме некои подобри моменти. Се надевате? Се надевам. Малку да ги ставиме во колосек, што се вика, да пркнат малце, да можат да разбираат, пошто се уште се деца слабо и разбираат. Што имаат другите дечиња што гледате кај нив, мама и тато немаат да ви купат? И па корасанчиња, бурек. Тоа ви се јаде? Да. Повеќе некој сиренце, кашкавалче. Само јас кој корасан корео. Многу сакам.
Таков круасан сакаш соре? Да. А нема тато и мама пари да ви дадат за така? И пица, јас многу сакам по пици. И јас сакам тоа, ама А не. кога сте јаделе пица последно? Што ви се јаде толку? Пица и пастемалија. И тоа ви се јаде? Да. И на мене тоа ми се јаде многу. Многу ти се јаде. А не ви дава, мама и тато немаат да ви купат тоа? Да. Нешто друго. И трошат парите. Ова не јадат паштета, се не купуваат. Сега ни за паштета нема. Да. Нема маргарин. Само нешто кој ќе прават маргарин купуваат. Се од тие средства да има за нив тоа што се може да им се обезбеди. Како ги испраќате во А училиште? ние знаеме со сопругот како поминуваме. Се вика некош јадеме, некош че нема да ставиме леп во уста, само да има за нив. И тоа ли се случува? Па се случувало и такви моменти. Што се немало воопшто еден денар да се купи парче леп. А морало да се снајде некако родителот, да поработи некаде приватно, за да донесе дома леп деца да Што јадат, тогаш да вие? не страдаат. Како мајка им викате на децата? Кога знаете дека немате ниту парче леп? Се трудиме некако да им ја објасниме ситуацијата. Дека се наоѓаме во многу тешки моменти. Доаѓале моменти и да се нема парче леп. Само се трудиме ние со сопругот да обезбедиме тоа што можеме. Али моментално не можам јас, што се вика врзани ми се рацете. Пред се ми е детето не го работат. Да го средам, па во иднина ќе видиме што како ќе биде. Кога немаме купатило, ние имаме ќубе. И што ќе се најде, ќе ставиме нешто во лонец, топлиме вода за деца да се избањаат, па и ние да се измиеме. Како ве бањаат мама и тато? Со кофи вода. Кофи? Да. А дали така треба да се бањаат деци? Не. Треба да се направи купатило да имаме. Ама детско купатило. Детско купатило? Да. Како ве бањаат со кофите? Каде ве седнуваат и Нека таму кај што датата се легува, кофите ги ставаат и со канче. а кога е многу ладно, каде ве бањаат? Не носат кај тетка ми. Не бањаат, она имат, тета има купатило натре и на бања. Тета не бања со шампон наш. Вие си носите од дома шампонче и тета ве бања. Да. Јас повеќе се ранава ми носат сапун, вака ми мањаат и крај. А што ти е на лицето? Од што ти е раната? Некасна кучка, чичко ми. Ја бев на скалите и потоа он го гледав како забита. Те гризна со запчињата да кучата. И тука и кај ушето имам. Ама кај чешмата тогаш те носеше, те влечеш. Шокови се тоа. Тоа се моменти што не можеш ни да спиеш. Буквално искочуваш на тераса и стоиш 2 сати надмор. Не можеш ни да спиеш. Не, тоа се, не знам, неописиви работи човек. Која е Се чувствувате немоќен? немоќен. Кога си немоќен, тоа е тоа што си викаш, Господе, помогни. Ако има Господ, нека помогне во дадена ситуација. Зашто тие стресови не се издржуваат. Буквално стрес за стрес, еден ден човек може и срце му удари, бум и готово, крај. Завршуваш со самиот живот. Да, но децата се уште мали, вие сте им потребни. Да, потребни сме и како им сме потребни. Додека не ги малце ставиме во колосек, да одраснат, друго ќе биде. Кој ќе направи 5-16 години, беше полека ќе знаат што треба и како треба. Друго ќе биде. Сега, велите, живеете во 2 соопштина Без општина. и без купатило. Без купатило. Како Тука ни функционират? и кујна во тие 2 соби и без купатило. Ние знаеме со сопругава како функционираме. Буквално сме... Како се бањате? Како одржувате лична хигиена? Така, преку ден, во неделите фактички топлиме вода на чумбе. Чумбе имаме за пиперки печење. Со тенџере, лонци
ќе стоплиме и те се ги бањаме и ние се бањаме. За кога е топло, кога е вака времето. А кога е ладно веќе со деца мораме удрачот да ги носиме, они да се избањат таму, а ние Кај сестрави. кај сестри. Да. Она ни помага буквално. Мора да претрчаме до каде за да ги оставиме. Буквално женава сопруга ги спрема таму, ги бања и ги враќаме назад. И така со години функционирате. Па ево 5-6 години на нас. Најсретен ќе бидам ако би го направил купатилото, одвор да ми се реши, што се вика, и со струјава да го решам проблемот да биде моје, да се става моје броило, буквално. И една детска соба да им направам на децата да може да бидат раздвоени, едно во една соба, другото во друга соба. Мислам дека тогаш ќе постигнам самата цел. А и сопругава да почне да работи, пошто ми треба и помош. Без нејзина помош, тешко ќе функционирам во иднина. Тешко е, многу тешко. Ајде, сега има и приватно нешто да заработи човек. Ќе поработиш, ќе земеш некој динар, ќе покриеш трошоци. Пошто е скапотија невидена. Невидена скапотија. Ова цениме, не знам, отидов до плафон, не се знае до кај ќе оди. Плативе исти остана, не ги покачија воопшто. Тежок живот. Тешко. Многу тешко. Обично си барат да имат сакаат или лаптоп или компјутер, бидејќи работат со такви работи во школа. Има почнато Никола да работи, во трето им даваат. Во иднина ќе видиме, не знаеме, сега што се вика почеток ние со првачињата. За тоа ви е потребна соба, за тоа ви се потребни услови, компјутери. Мене за тоа ми се потребни пари, кога некојаш немам што да... Кога ќе Да пораснеме, јадам, ќе можам да си имаме... купам. Да стрчам да купам, да се одатам во школа. Можеби многу животни околности ве скршиле и фрлиле на земја, но една работа запомнете, никогаш не губете го времето на само сожалување, ниту минута, секогаш насочете енергијата кон нешто позитивно. Таа може чуда да направи. Самите бираме каде денес таа ќе не насочи и каков ќе не биде денот и животот, зашто секое семе има голема сила и моќ.